Со доделувањето на наградите за најдобрите, официјално беше спуштена завесата на седмиот детски драмски фестивал. Од Центарот за култура Бели Мугри се задоволни од програмата и организацијата на фестивалот. Седмиот детски драмски фестивал протече во пет дена, беа предвидени четири. По барање на Основното училиште Дедо Иле Малешевски од Берово, нивната представа беше поместена за во петок на 11 април. Јас сум задоволен од она што го понудија драмските секции на основните училишта. Се доделени шест награди. Гран При на Детскиот драмски фестивал 2014 освои представата „Светот е полн со убавини“ во изведба на драмската секција при Основното училиште „Блаже Конески“ од Велес. Наградата за најдобро машко остварување ја доби Матеј Гелев за улогата „Детето“ во представата „Светот е полн со убавини“ во режија на Стефани Андреевска и Костадинка Атанасова. Наградата за најдобро женско остварување заврши во рацете на Благица Стоименова за представата „Лошата снаа“ во режија на Душко Георгиевски, а во изведба на драмската секција при Основното училиште „Гоце Делчев“ од Виница. Награда за ученички драмски текстови добија актерите во представата „Што се случува во нашите животи“ од Основното училиште „Дедо Илјо Малешевски“ од Берово. Награда за негување и презентирање на културното наследство доби представата „Умна глава“ во режија на Томе Постолов, а во изведба на драмската секција при Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ од Радовиш. Наградата за режија пак беше доделена на професорката Тодорка Стоименова за представата „Жената што го пукнала ѓаволот“ во изведба на драмската секција при Основното училиште „Страшо Пинџур“ од село Соколарци. Од она што беше зацртано првата година кога го формиравме нашиот фестивал, значи, добија една друга димензија. Покрај она, најпрво беше идејата да оне најблиските основни училишта, значи, да биде или општинско или регионално. Од оваа година веќе поминавме и во републички фестивал, значи, гости имавме и од Скопје, од Радовиш, од Велес, покрај оние стандардни наши гости. Веќе имаме и најави од основни училишта, дури од Охрид и од Струга, значи, Кичево имаме нешто најави дека сакаат да учествуваат. Значи, тоа ни дава еден мотив дека веќе се прифаќа, значи, има добри зборови за нашата организација, но со тоа ќе ни создадат и малку дополнителни повеќе ангажмани, значи, за идниот фестивал треба малку порано да почнеме со организациските подготовки. Најдобрата представа на годинешниот детски драмски фестивал „Светот е полн со убавини“ ќе биде одиграна и во рамки на јубилејниот драмски аматерски фестивал.